Хонда не престанува со новитетите. Пред официјално да биде потврдено дека американскиот HR-V ќе биде понуден во Европа со хибриден погон под името ZR-V, во Кина беше промовирана новата серија електрични модели означена како e:N. За почеток се два кросовера со многу заеднички нешта. Тие всушност се близнаци, иако ќе бидат произведувани од две различни компании. Имаат идентични димензии и се поставени на новата електрична архитектура која е максимално унифицирана со бензинските верзии. Електромоторот е сместен напред, а ќе бидат на располагање во две верзии. Основната има 182 коњски сили и пакет батерии со капацитет од 420 километри, а посилната 204 коњи и автономија од 510 километри. Ентериерот им е сосема различен од она на што сме навикнати кај Хонда, со акцент на вертикално поставениот централен таблет кој ги интегрира и командите за климатизацијата. Она што е значајно е дека овие кросовери се први од 10-те најавени електрични модели во Кина кои ќе ја сочинуваат новата e:N серија и дека се планира да бидат извезувани. Каде точно, јапонците не кажуваат, но Европа сигурно е меѓу приоритетните пазари.